Dobro večer, dobro dojavte vo posledната емисија од април месец, од оваа 18-та сезона на Миленко Неделковски шоу, на која ќе разработам една тема која, како по обичај, кога ги работам темите, никој не ја гледа тука пред очи ни и се наоѓа тука. Ево контекст на спортска е од една страна, а од друга страна е во контекст на најновите и поранешните, ама и најновите политички збеднувања во Македонија, но и политички криминали и кражби во Република Македонија кои се случуваат од страна на оваа фашистичка власт која води еден апартхејд систем каде што малцинството го владее мнозинството, вклучително и со последната на диво промена во правосудството, во судскиот совет, само уште еднаш сето тоа се покажува. Темата вечерва ми е практично поврзана со документарниот филм што пред некој ден беше промовиран, документарниот филм за Дарко Панчев. Дарко Панчев неспорно е бил одличен фудбалер, феноменален, и со резултати, и со постигнувања, талентиран, надарен и е сигурно вториот најдобар фудбалер на Македонија на сите времења, бидејќи првиот убедливо е Горан Пандев. Но, пак од друга страна, е најдобриот фудбалер на Македонија за 20-тиот век. Со појавувањето на Горан Пандев и успесите на Горан Пандев пред се во Интер, меѓутоа и оние што ги имаше купови на Италија во Лацио и така натаму, голови постигнати, тој го надминува. Значи, неспорен е талентот и никој не може да го спори. Талентот и спортските достигнувања на Дарко Панчев, една блескава кариера со освоена европска, светска титула, златна копачка која му ја даде Платини и така натаму. Иако, за жал, таа кариера, колку што беше блескава, толку темно заврши со неговиот 10 милионски трансфер во Интер, каде што не заигра, не даде гол и каде што беше прогласен за најлош трансфер на еден играч во историјата на фудбалски клуб Интернационале од Милано, значи Интер од Милано. Неспорен е неговиот фудбалски капацитет. Но неспорен е и неговиот човечки некапацитет, кој што го доведе во ситуација да се што постигнал, сите врвови што ги постигнал на спортско ниво, да си ги уништи пред своите сонародници во Република Македонија. Да потсетам, Дарко Панчев беше тој кој при гостувањето на пријателски натпревар на Црвена Звезда во Софија против ЦСКА или кој беше таму, не е важно, каде што Црвена Звезда победи 6-0, кажа дека бил таму да им го дотера паметот на бугарите, видат кој е македонец, што нормално предизвика и сите нас еден така патриотски порив. И исто така и со тоа што инсистираше на атинскиот аеродром, која Црвена Звезда го суваше во Атина, во рамките на европските купови, сакаше, инсистираше се влезе со македонски пасош, грците не го пушта, да потсета на тоа, за потоа им се реваншира со голови и со елиминација на грците. Сето тоа постигнување, целиот тој врв, целата таа вселена, со звездија во кој стигна Дарко Панчев, си го уништи подоцна и главно со застанувањето во редот на подржувачите на промената на името на Република Македонија, односно застанувањето во редот на севрджаните. Уште ни е свежо, а го има и на интернет, може да се најде, каде што тој тврди дека треба да се излезе на референдум и со самото тоа, со референдумското гласање, да се официализира промената на името на Република Македонија во Република
Северна Македонија. Тоа народот, се гледа по социјалните мрежи, никогаш не му го прости, и тоа е таков пад, да оној пад кој го имаше во Интер е детска градинка во однос на ова. Исто така, подсетам дека неговите човечки особини, тие одвратни човечки особини на човек предавник, значи тој се нареди во редот со Заев, со Бучко, со Шекеринска, во тие редови, со Маричич, со Мила Царовска, во тој ред се нареди човекот, со Никола Поповски, што го бацуваше пенкалото и така натаму. За да си го потврди тој свој карактер, тој успеа исто така да се исто така уништи преку предавството на својот фудбалски татко, а тоа е Андон Дончевски, или популарно Чичко Дончо, кој го покани лично и овој лично му вети дека ќе дојде на годишнината од првиот надпревар и првата победа на југословенската на македонската репрезентација по распаѓањето на Југославија, а против Словенија во Словенија, каде што ги победивме 4-1, и на тој голем настан, кој беше на градски стадион, каде што дојдоа сите и беа поканети од председателот на Фудбалскиот сојуз Сејдини, на Мети, поканети сите кои биле тоа штамо, значи и новинари, беф и аз, беше Мјалчо Другуто, беше Атанас Костовски, беше Беден Куп, и Аце Стиков, беа новинари, беа фудбалери, стручен штап и сите, и единствен кој не дојде Дарко Панчев. Само ја покажува и беше многу разочаран Чичко Дончо. Има од тоа има видеа, без малку беше сам иритиран до крајни можни граници, па мораше да го употребува својот познат вокабулар, својот познат речник. Е, тој Дарко Панчев, за тој Дарко Панчев имаше документарен филм во кој има се, само нема ништо за Вардар. Од таму од кај што е потекнат. Тој е Вардарово дете, од Вардарова школа. Вардаровите тренери на младинските категории од толку до толку година, толку го водат за да влезе во првиот тим, пред се со по заслуга на Андон Дончевски и да го води и да го нарече Кобра и да го води до нивото да го побара Црвена Звезда и да направи таков тим каде што ќе го има еден Васил Рингов кој со своите центар шути, волшебни центар шути го погодуваше во глава, во нога, било каде, за да може овој да реализира, а реализатор е на нивото на еден голем, еден Герд Милер, да кажем. Е сега, за жал, во тој филм, многу малку или воопшто ништо нема за Вардар, и се обидуваат луѓето да ја заборават историјата. Јас постирав пред некој ден од она филм Бад Спенсер, Теренс Хил, Бог простува, јас не. Таму реков Бог простува, Миленко не, за вистината. А тоа е дека Дарко Панчев, неговиот карактер, не кефме да го видиме тоа, мора да се признае, меѓутоа се осети, се виде почетокот, уште кога имаше трансфер од Вардар во Црвена Звезда. Имено, него Црвена Звезда го бараше уште во текот на неговиот активен договор, важечки договор со фудбалски клуб Вардар. Не знам, сега да, тоа е многу одамна, пред 30 години. Значи 7, 8, 12 месеци предходно Црвена Звезда сакаше го земе и да плати сериозно обоштетување за фудбалски клуб Вардар, значи во Вардар да дојат парите. Мислам, кога тогаш беше председател Чомински. Меѓутоа, Дарко Панчев одигра кварно кон својот клуб кој го створи, а тоа е да го исчека крајот на својот договор, за да не плати Црвена Звезда обештетување. Веројатно, надевајќи се дека парите за неговото преминување во Црвена Звезда ќе се поголеми, и тогаш, по тогашните правила на Фудбалскиот сојуз на Југославија, на ФСЈ, Црвена Звезда беше должна да ја плати само минималната сума, а таа беше дали 20, дали 30 илјади марки, некоја таква сума за играч кој подоцна го продаде 10 милиони марки во Интер од Милан.
Znači, nikakva klauzula nemaše da ima procent od sredata prodažba, ma nekoja pogolema para na vrlo. Sve koje mu trebale pari, logično je. Nema klub na koji ne mu treba pari, osobeno ne na, za najdobriji od igrača. Migu to je te. I togaš go izdade Vardar. I potova su Andon Dončevski go izdade, a celata Makedonija izdade, što, zato što zastane voredot na tija što a, na tija što se zalaga i Turka na sila kontra voljata na narodot, ja iz Turka promenata na ime to koji nikoj od nas ne go prifaća, nikoj od nas ne go koristi, među toa je vlezen vo oficijalni od sil, vo zakoni, vo ustav i tako natate. Znači, i zato mi je ova emisija za Darko Pančev Severđanot. Dokumentarniot film Patot na kobrata do zvezdite би бил уште еден добар документарец, како што е овој на Југослав Костовски за фудбалскиот клуб Балкан од Чаир, на кој на Македонската радиотелевизија и на Југослав Костовски колегата им честитам за тој проект. Велам, Патот на кобрата до звездите ќе беше уште еден спортски документарец за македонец, доколку зад тоа не се крие тајна агенда. Имено, прво и основно, луѓето што присуствува на промоцијата е на еден чуден збир. Во ред има таму големи звезди на Црвена звезда, не знам, Савичевич, овој, они, така натаму, соиграчи, најдовски соиграчи од репрезентацијата, као Вујо Станојковиќ, така натаму. Меѓутоа, таму се наоѓаше и селекторот на сегашната репрезентација Милевски, кој нема некоја голема врска и никаква врска со Дарко Панчев на крајот на криштата. А сето тоа промовирано е и награда добива од председателот на Фудбалски сојуз Сејдини, за кого викаат дека е во сериозна, љубовна, интимна врска со Фатиме Фетаи, кој му дава, кој присуствува, кој е насмеан, кој е све, а истиот тој Сејдини беше атакиран од Дарко Панчев да му ја земе председателската позиција, фотелја, што значи дека дволичноста на Панчев и на Мети, на Сејдини, дволичноста на Даре и на Мети дојде до израз токму на денот на промоцијата на тој документарен филм. Инако, интересно е, околу Мети, околу Сејдини, околу сегашниот председател, албанецот Гостивар, е дека тој успеа да ги елиминира и да ги победи, да ги елиминира од фудбалот. Не би рекол да ги победи у трка за председателска титула, но да ги елиминира од водечката улога во фудбалот, двете најголеми звезди фудбалски на Македонија, Горан Пандев и Дарко Панчев. Тоа е успехот на Сејдини, односно тоа е неуспехот на нашите фудбалери и нашите големи имиња кои не успеваат да се наметнат после фудбалската кариера со свој капацитет. Она што е најважно за ова што го говорам ја денеска е кој стои зад проектот документарен филм Патот до звездите на кобрата. Инако за тој српската јавност спортска тврди дека за тој филм Дарко Панчев добил 50.000 евра, хонорар што според мене е бедно во однос на колку големо име има. Тој во однос на човек кој добил 10 милиона за да мине во Интер, на вистина марки, значи 5 милиона евра, а овдека 50.000 евра за документарен филм, кој е, земајќи од страната, ако ја гледам од страната на Црвена звезда, е нешто промоција како онија што ги имаат они две звездине звездице, Рајко Митич, Драган Джајич, Пикси, Стојковиќ и така натаму. Зад, ово интересно е, продукцијата на филмот е на продукцијата која се вика Sport Network и заедно со српскиот канал Sport Club. Гледате ние на овие наши кабелски телевизии, имаме Спорт Клуб и Арена. Спорт Клуб е тој кој ја загуби битката минатото лето со Арена во однос на тоа да има на Арена, имате се италијанско првенство,
špansko prvenstvo, site ligi od Anglija, gdje imate tako na tamo sem germansko prvenstvo, i jednostavno gdje zagubi, ja zagubi ta trka sport klub. Međutim, interesno je koje, navodno zad arena stoji Aleksandar Vučić, svegašnji od dolgogodišnje, već je prv čovjek se predstavljal na naši od severan sosed, na Srbija. A zad, sport klub stojat luge od opozicijat. Interesno je da prv čovjek na Sport Network produkcijata je Marko Bogdanović. Sa ko je Marko Bogdanović? Znači, za da se sklopi cela ta slika okolo Darko Pančev. Marko Bogdanović je gazda na Sport Network produkcijata. No i isto vreme je prv čovjek, neli, to se vika se, neli, zapad se vika CEO, i osnovačna kompanijata East West Links od Srbija, koja se zanimava so uvoz na rabotna sila. Odnosno nosi rabotnici od Nepal, Indija, Bangladeš i Pakistan vo Srbije i na Balkanot, koji bez problem rabotat i po 60 do 80 časa nedeljno. Da li ringa bell, da li zazvonuva zvonce, to kaže, kaži mi, 60 do 80 časa nedeljno. To je ona što Bechtel i vladata na Republika Makedonija predvodena od Grubi i Ahmeti, a podržana od nivniot podopašnik Ćurka, saka da go izbuta kako zakon. Znači, da rabotat tija tamo od centralna Azija, od himalajskite i podhimalajskite državi, i centralna i dalečna, na ovoj projekt, a su samo to i site Makedonci što će treba da rabotat, bez razlika vo koja struktura, bi trebalo rabotat nadvor od segašnjiot zakon, nadvor od segašnjiot ustav i nadvor od voobičajenato civilizirano rabotno vreme na koje civiliziraniot svet, bi rekle, kako što bi gi narekol Putin, kolektivniot zapad, je do sega naučen, znači 8 časa rabotno vreme, toliko i toliko dena u nedelata, toliko slobodni dena, to kaj Bechtel nema da važi. Zašto? Nego drugo to, zato što rabotna sila može da donese Marko Bogdanović preko svojata firma East West Links, koja duri se fali so toa što ima možnost da ima da obezbedi rabotnici od site kategorije za site nivoa i vo site delovi od industrijata. Тоа е значи за продукцијата. Меѓутоа, таа продукција е директна соработка, безмалку партнерски однос со спортскиот канал Спорт Клуб. Спорт Клуб е 100% на собственост на Спорт Клуб е на United Group, чиј основач и собственик е познатиот опозицијски активист во Србија Драган Шолак. Ако ви интересира кој е и како е, сега да не разглобувам јас овде. Ima serijal napravljen Junaci doba zlog, pa među drugo to tamo se spomenuva site, pa može da se vidi ko je koji. Inaku Šolak od neodnebno je i gazda na premier ligaš od Southampton. Mislim deka vlegua za nekoja suma od 100 miliona evra go otkupio klubot. On je predobar za mene mnogo dobar trener Austrijec, što beše ovo sa utemtom, beše nabrkan, pa jedna promjena, druga promjena i praktično sport klub, odnosno Šolak go dovede sa utemtom, seriozno dobar prvoligaš, uigra na mnogo ubav stadion St. Mary, tamo jednaš igraš i Makedonija, koga izvadi nerešeno 2-2, on je gol na Shaqiri od korner. Тој Шолак го донесе Саутемптон на во ситуација сега е последен во премиер лигата и е повеќе од сигурен патник во чемпионшип, односно во втората. Значи, човек кој уништува проекти, не кој ги надградува, него човек кој ги уништува проектите. Неговиот спорт клуб ги изгуби правата за англиско првенство, неговиот Саутемптон ја го губи елитниот статус, оди во втора лига, значи што ќе фати?
propaja. E sega, Šolak е партнер и политички и во бизнисот со лидерот на Српската опозицијска демократска партија ДС на Драган Джилас. Е сега, тие поседуваат 90% од опозицијските медиуми во Србија како N1, Нова и слично, а N1 се тврди дека е некаков CNN на Балканот, односно за тоа стојат американски служби, односно владени сериозни организации. Оваа двојка, значи Шолак и и Богданович, заедно во Македонија, тие заедно двајцата во Македонија се со познатиот, познатото име, инаку за нас апсолутно негативен лик, Зоран Башанович. Финансиски организации тие ги, финансиски организациски тие ги поддржува протестите на Шарената револуција. Они го имаат оној слоган ајмо звиждање. И нели стоја комплетно зад шарената наша револуција 2016-2017, кој доведува до падот на последната македонска политичка власт, предводена од Никола Груевски и избрана на регуларни парламентарни избори, пошто нели дојде до доаѓање на власт на СДСМ и распад на македонската држава, доаѓање на власт на СДСМ со гласање со две раце, со гласање надвор од процедура, со гласање надвор од местото каде што се извршуваат тие функции според протоколот на Собранието на Република Македонија, каде што многу помогна. Долгу ги години за мене симпатичен лик како што е Ферид Мухис, затоа што е најголемиот познавач на шарпланинците во светот, меѓутоа со самото тоа го покажа својот апсолутно недемократски и насилнички капацитет. Значи, сите тие стојат зад рушењето на власта на ВМРО-ДПМН и владата на Никола Груевски, со тоа што во паѓањето на владата на Никола Груевски огромна заслуга има и самиот Никола Груевски и сите околу него, Нино Смарт, Мартин Протогер, Кире Божиновски, така натаму, сите имаат заслуга, меѓутоа од спротивната страна, противниците се овие, кои, за разлика од овие што ги напоменав, кои се или по судски ходници, или повлечени, или избеган во Будимпешта, овие се уште активни, се уште делуваат и се уште постојат. Оваа тројка, односно пред се Башанович, меѓутоа тројката Башанович, Чолак и Джилас, според кажувањето на српскиот председател Александар Вучич, ја поседуваат половина Македонија, откако Зоран Заев им го возможи тоа со неговото доаѓање на власт на 31. мај 2017 година. Денот која снимаме мисијата четврток, 27. е подсетување на станите од 27. во парламентот на Република Македонија. Значи, оваа група со големи ветувања кон Дарко Панчев, кога ја водат пропагандата откако доаѓа незаконски и неуставно Соран Заев на чело на владата на Република Македонија, нелегалната влада на Република Македонија, советувања кон многу видни бизнисмени, спортисти, уметници, да кажеме меѓу уметници, да не знам, Гиш, а меѓу спортистите Дарко Панчев, да луѓето кои ги симпатишат, на кои им се овие идоли и така натаму, да ги натерат, да излезат, да гласаат, да го направат референдумот да може да пройде, за да може да пройде промената на името и да ја немаат историската одговорност, како што сега ја имаат и Зоран Заев и Никола Димитров и цел СДС. И Дарко Панчев се впушти во тоа, кажувајќи дека треба да се гласа, јас ќе излезам да гласам, секој треба да гласи и така натаму, така натаму. Но народот него не го послуша. Нив
народот не ги послуша. За, како контрауслуга за тоа, на Панчев му било ветено дека ќе стане председател на Фудбалска федерација на Македонија. Тогаш мислам дека беше се уште Фудбалски сојуз на Македонија, не сум сигурен. Меѓутоа, сето тоа не бидува ништо, бидејќи сите алки во државата на власта си ги презема и се што ги интересира си презема ДУИ, учително и Фудбалски сојуз, односно Фудбалска федерација, преку се едини, да на ниво да во втората лига владеат албански клубови, во првата лига првите пет клуба се албански, не само што владеат, туку се и добри, затоа што многу пари се истура, се како доаѓаат тие пари кои се очигледно нелегални, неиспрани од илегална продажба на, на незаконски субстанции, орудија и така натаму органи, тоа е веќе друга приказка, меѓутоа факт е дека и првата и втората лига во Македонија е, се, е предводена и е во функција на клубовите кои се, кои се албански, не македонски, македонските не се. Во сето тоа учествуваше велам Дарко Панчев за да стане председател на Фудбалска федерација на Македонија, тоа му беше една голема амбиција, и тоа на крај не биднува, и како утешна награда му го нудат документарниот филм «Патот на кобрата звездите», кој беше примен со голема резерва, кај е огромен број луѓе, никој не му го заборава, севрджанството, никој не му го заборава, минувањето од Црвена звезда без пари, никој не му го заборава предавството на неговиот фудбалски татко Андон Дончевски. А предпоставувам ова моје објаснување кој стои зад него, кои сатрапи на Македонија стојат зад него, Шолак, Бешановиќ, така натаму. Додатно ќе ја открие целата улога на тој филм. Филм за Дарко Панчев, дете создадено, талент создаден од младинската школа на фудбалски клуб Вардар, кој во емисијата за него има малку Илиич, за Вардар нема, го нема Андон Дончевски, го ги нема неговите тренери од младинската школа, нема ништо. Како да немал минатот, само почнал у моментот кога почнал Црвена звезда, тогаш почнал. Тоа е моја, мојата емисија денеска за Дарко Панчев Севрджанот. Ви посакувам убави првомајски празници. Во понеделник гледајте, ќе си има редовно винтич. Па се гледаме следниот петок, кога сакам да ја разработам темата на полицијата во Република Македонија. Дали ќе спремам доволно материјали, не знам. Меѓутоа, тоа ми е планот. Се гледаме во понеделник на Винтич и идниот петок во оваа емисија. Пријатно и со здравје.